Временска прогноза на телевизија Телма. Утре не очекува постепена стабилизација на временската состојба. Можно е само на повисоките планини да има се уште провајување на слаб снег. Но во текот на денот ќе се задржи променливо облачно, утре ќе биде и мощно ветровито. Очекуваме ветерот да дува со брзини од над 80 км на час, ќе биде северен ветер утре, кој ќе услови значителен пад кај дневната температура. Ќе се задржи променливо облачно, а максимумот очекуваме утре на повеќе места да се движи под 10 степени. Скопје наутро 3, дневна температура до 9 степени. Забележуваме мала температурна разлика помеѓу утринската и дневната температура. Куманово и Велес 8, како и во Тетово, Гостивар 7, во Маврово минимална -4, овде максимум само 1 степен над нула. И во Крушево студено во текот на денот само 2 степена, Охрид и Прилеп 7, Битола 9 и во Претор утре прилично свежо во текот на денот со максимална дневна температура само до 6 степени. Во југоисточните делови од земјава максимумот за Гевгелија и Дојран до 12 степени, Кавадарци и Демир Капија 10, Струмици и Радовиш и овде значително пониска дневна температура, особено во споредба со онаа која што имавме викендот, овде максимум исто под 10 степени. Штип и Свети Николе 8, Берово и Крива Паланка 5, Виница утре максимум само до 6 степени. Веќе од среда ни следува повторно период на стабилна временска состојба со повеќе сонце, но разведрувањето ни носи исклучително ниска утринска температура, која повторно очекуваме во делови од земјава да се спушти под нула, така што минимумот за среда и четврток од -6 до 2, односно до 1 степен во четврток. Максимумот ќе бележи пораст, така што во среда дневна температура до 14, четврток 18, веќе во петок со пријатна дневна температура, максимумот во интервал од 15 до 22. Ви благодарам на вниманието и пријатно.